фасади кои се распаѓаат и кровови кои што прокиснуваат. Ова е слика на многу згради овде во најстарата населба Пролет, но и во други делови на центар е слична сликата. Затоа како градоначалник ќе го продолжам проектот за енергетски ефикасни фасади. Но нема да правиме барок како што тоа го правеше Коце Трајановски, туку енергетски ефикасни фасади кои ќе го задржат автентичниот изглед. Новата општинска власт, предводена од мене како ваш иден градоначалник и прв пријател, воведува ред во паркирањето и го решава хаосот во сообраќајот кој што се створува од паркирањето. Затоа денес најавуваме пред Карпошани изградба на нови, модерни екопаркинзи, паркинзи на нивоа кои што нешто нема да уништат зеленило, напротив, ќе го зголемат зеленилото бидејќи целите ќе бидат обвиени во зеленило со систем капка по капка. Време е промените кои се случија на централно ниво да ги закружиме и во нашата општина. Да создадеме една модерна, напредна и успешна општина во која ќе го подобриме квалитетот на живот на секој граѓанин. Почитувани, јас и мојот тим ќе работиме по план. Ќе обезбедиме услови за здрав, квалитетен и достоинствен живот за сите.